По двата бомбашки напади врз верски објекти во кои загинаа најмалку 47 луѓе, а 100 беа повредени, во Египет е прогласена вонредна состојба која ќе трае три месеци. Првиот напад се случи во црквата Свети Марко, додека вториот во градот Танта, стотина километри од Каиро, среде прославата на цветници во црквата Маргиргис. Еден од нападите беше извршен од бомбаш самоубиец, а одговорноста за нападите ја презеде Исис. Како е можно да се случи вакво нешто? Што? Каде беше обезбедувањето? Немаше обезбедување. Некој успеа да се инфилтрира со експлозивен појас на него, тежок 6 килограми. Погребувањето на жртвите започна денеска. Не очекувам некој кој живее со нас во иста држава, луѓе со кои делиме љубов и пријателство и со кои сме блиски да направат вакви дела. Председателот на Египет Ал Сиси нареди излегување на војската на улиците како помош на полицијата во обезбедувањето на клучните точки. Овој напад само ќе ја зацврсти решителноста на египетскиот народ на патот кон обезбедување на безбедност, стабилност и обшт развој со обшти Сиси. Разгранокот на исламската држава во Египет ги засили своите напади и закани кон христијаните кои сочинуваат околу 10%, тоа е неголемото христијанско малцинство на Близкиот исток.